разговараме со Павле Гацов околу данокот на имот, начинот на пресметка, методологија и она што е битно за граѓаните. Да ни кажете што е тоа што граѓаните треба да го знаат во врска со данокот на имот, кога може да реагираат и кој е моментот кој што е пресуден за тие да реагираат во однос на пресметката. Данокот на имот е годишен данок, се плаќа на поседувањето на имот. Со тоа што граѓаните имаат можност да користат едно ослободување, ослободување се однесува за имотот во кој што живеат. Значи тука има едно намалување за половина на 80% од пропишаната даночна стапка. Даночната стапка на данокот на имот се движи од 0,1 до 0,2%. Најголем дел од општините веќе општинскиот данок имаат пропишана стапка 0,1%. Е сега, бидејќи стапката се променува на даночната основица, де факто имаме два критериуми за висината на даночниот имот, на данокот имот соодветно. Значи тоа е даночната основица и даночната стапка. Даночната стапка е позната. Даночната основа се утврдува согласно методологија. Методологијата е пропишана и објавена во службено гласило, односно во службен весник, и тука, бидејќи се работи за проценета вредност, често пати има одредени разлики. Разликите се во контекст да одреден имот што се наоѓа на иста локација, на иста катност, со ист квалитет, иста квадратура и така натаму, често пати во практика се случува да има различна даночна основа што се разбира не представува даночна правда, тоа е даночна неправда. Треба да биде за таков имот со еднаков квалитет, еднакво и даночно оптоварување, односно даночниот облог. Сметам дека што со измени што влегува во сила пред две години, катастарот на Република Македонија, воведувајќи известување за секој промет на недвижности, ќе дојдеме до некакво упросечување на вредноста на имотите, па предпоставамо на наредните година 2-3, ќе дојде и до анулирање на ваквите појави. Општините имаат слобода сами да пресметуваат колкава ќе биде висината на стапката, даночната стапка и колку граѓанинот ќе плаќа. Имаме општини кои што сметаат дека бизнисот треба да биде по-оптоварен наспроти граѓаните, но имаме и општини каде што граѓаните ја плаќаат максималната стапка. Повеќето од нив се тоа. Што превладува во тоа размислување на општините и дали тука треба да се поштедат граѓаните по пресметките? Данашниот закон за даноците на имот зборува за унифицирана стапка. Значи тука е калкулацијата со даночната основа, предпоставувам, односно вредноста на имотите што ги поседуваат компаниите, добиваат повисоки вредности за да платат повисок данок. Има можност и граѓанинот да реагира, може доколку е незадоволен од висината на даночната основа, односно ако смета дека е превисока, да покани овластен проценувач на недвижност, согласно методологијата, да добие, се разбира, вистинска вредност за да плати ако треба и помалку. Тоа значи дека има дополнителни трошоци. Дали тоа може со општината да го уреди? Се разбира дека може, меѓутоа прашање дали општината може да, односно сака да го прифати тој трошок, тука е веќе работа на доверба, односно на верба на општината, односно на сакање, да кажам, тоа да ги прифати тие трошоци. Инаку секогаш варијантата на жалба на решението со давање на нова проценка е во игра. Дали граѓанинот мора во одреден рок да го плати данокот, што ако не го плати? Тоа е едно од прашањето што често се поставуваат. Бидејќи се работи за одредба кај што постапката, даночна постапка уредена во самиот закон за даноците на имот, има рокови, рокот е 30 дена, доколку не плати во тој рок, државниот орган, односно општината, има право во случај да преспита и казана камата. Казаната камата е 0,03% на ден, така да тоа е ризико. Дали се тоа сметки што застаруваат или задолжително мора да се плати? Ова се јавни давачки. Јавните давачки застаруваат за 5 години, односно објективен рок на застареност е 10 години. Така да, за тој рок сигурно ќе општината ќе најде начин да ги земе. И да завршиме со вашето размислување дека даноците што во моментов ги собира општината се всушност лошо уредени. На што имате забелешка? Па, бидејќи се работи за сет на даноци, се 4 даноци во закон за даноците на имот, тој тие одредени од законот од 99-та не се променети, а веќе значителен дел од луѓето обезбедија некаква форма на имот. Сметам дека облогот, односно топтурувањето на имотот на граѓаните е пренизок. Значи, може за поголемиот број на имоти, но над тоа оние што се доволни за живење, би требало да се оптовари со повисоки стапки, односно повисоки износи, со тоа што на тој начин општините ќе обезбедат, ќе алиментираат доволен фонд на приходи во бюджетот.